Фудбалерот Лјупче Кудев од фудбалската школа на Брегалница е повикан во македонската У17 репрезентација за учество на меѓународниот турнир Милјан Милјанич во Стара Пазова, соседна Србија. Добрата и квалитетна игра на младиот Штипјанец во првата квалитетна лига на Македонија, генерација 2003 во помлади пионери, беа забележени од селекторот Горан Станковски. Од Брегалница изрази задоволство и му посакаа успех на својот млад член во националниот дрес.